Доктор Ристов, дали Велешани посветуваат внимание на квалитетот на сопственото здравје, пред се тука мислам на мажите? Да, зачудувачки во последно време, зачудувачки во позитивна смисла, добро, е тоа што се повеќе свеста за своето сопственото здравје, особено кај машкиот пол, е се поразвиена и пациентите се почесто од било која возрастна група, значи и од помладите и од постарата повозрастната популација, се јавуваат на превентивни прегледи, а исто така и редовно идат на контроли, односно на закажаните редовни контроли. Докторе, оваа година месецот, машкиот месец или новембар, го посветувате на која тема? Оваа година, значи, предност ќе се даде на професор Докчев, затоа што е за наша среќа и за среќа на сите наши сограѓани, да се сложи со драга волја да дојде тука и да зборува, значи, пред нашите сограѓани. Јас ќе бидам краток, ќе зборувам сам кратко за машка неплодност, односно машки инфертилитет и кратко за проблеми со еректилната функција, односно еректилна дисфункција. Што ќе им кажете, што ќе им порачате на вечерашните присутни на настанот, но и воопшто на сите мажи и во Велес? Па, мојата порака е грижата за своето здравје, да не биде само во месец ноември, туку во текот на целата година, се однесува на секоја популација, секоја возрастна популација, значи од да речем и адолесцентната па до постарата, напредната возраст, пред се да работат на превентивата, а веќе кога ќе дојде работата и состојбата да посетат уролог или било кој друг специјалист, да ги слушаат нашите совети и препораки и да бидат редовни во своите контроли и прегледи. И благодарам.